Тоа се моите сеќавања, моите сешчања и од мајка ми. Цело време ја опитвев мајка ми шо, така да, све шо ке чујав, и ги прочитав сите книги шо ги имат напишано охријанци за Охрид и ги провервев и негде најдов отстапување од она шо го знаеме ние и шо ни е проверено. Проверено ни е оту моите живееле кај куќата од Узунчевци до 31-ва година, тоа е неоспорно, а тоа го немаја написано во, имаја написано оту други луѓе живееле тогаш. Дедо ми Јаким имал три братја, ама тој бил најумошен, имал магаза во која се што се продавало, и тој прв се преселил од куќата, а после и другите три брата, не, четири брата имал. Другите три се преселиле во една куќа, кај што и сега живеат некои од нивната фамилија, во Долни Сарај, да. А Карадимчевци живеат и Жушче живеат карши нив во куќа во која сега најмладиот е компјутераш тука.